Сашко и со Макпетрол. Лол, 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 лол. Со Сашко и со Макпетрол. Здраво, деца и родители, здраво, баби и дедовци, здраво на сите и добре дојдовте во првата епизода на Лол со Макпетрол. Јас сум Сашко и денес заедно со нашите најмлади, но најискрени гости ќе зборуваме за семејниот живот. Тој мал свет со свои правила, распоред и мистериозна хиерархија. Така да, драги родители, ако мислевте дека вие држите сѐ под контрола, подгответе се. Децата денеска ќе ни ја откријат целата вистина. Ќе дознаеме кој е вреден, а кој мрзлив, кој е вистински шеф, а кој само се прави фраер. Ќе слушнеме како изгледа семејната хиерархија според нив. Кој има титула директор, а кој е командант за облека. Ќе дознаеме што ги нервира, кои се нивните стратегии за смирување и зошто тато е Хулк. Ова е вашата доза на семејни лолапси, епизода која ќе ве насмее и во која ќе се препознаете сите, од најмлади до најстари. Сместете се удобно, почнуваме со Миро, кој ќе ни каже кој е главен дома. Лол, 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 лол. Лол, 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 лол. Сашко и со Макпетрол. Дома кој е главен? Тато. Тато? Сигурно? Да. Мислиш? Не, мама. Сега па мама. Да. Зошто? Бидејќи мама, кога тато ќе рече некоја облека, мама вика: „Не, друга облека земи.“ И она све кажува што да носиме. И на татко ти му кажува? Да. И на тебе? И на сестра ми. Да, мајка ти е стилист главен за облека, Да. Така? Дури ни татко ти не смее да писне, така? Да. Што работи мајка ти? Дефектолог. А, дефектолог. А тато? Директор. А гледаш, директор е, а дома не е главен. Да. И како така, бе? Негде по пат е згрешена работата, нели? Дома доаѓа, која мајца, не може таа мајца, така? Друго му бранат дома да прави? Некогаш кога оди на настапи, може како сака. Аха, така. Ама иначе за на работа мама му кажува што да облече. А, така. А он на каков настап оди? Како во диско. Он има настап во диско, татко ти? Во диско кога оди се облекува како сака. А, така, за во диско нема проблем, значи мајка ти не му прави проблем. Да. Само за на работа. Да. И кога е сам, може како сака да си се облече. Супер. И ти исто? Да. А ти кажи ми, дали некогаш си згрешила дома да направиш беља некоја? Беља? Да. Јас исклучив мојата најомилена чаша два пати. Како два пати можеш да? Два пати. Едната баба ми ја исклучи, другата јас. Си го сакаш името? Да. Многу? Да. А ако не си Мила, како би сакала да се викаш? Пила. Дома кој е посилен? Па најсилен е тато. Тато најсилен? А кој е главен? Тато. Тато е главен? Затоа мајка ми секогаш, кога татко ми е тука, мајка ми се прави демек главна фраерка. Аха. А ја не. Возрасните ќе се скараат, па знаеш по колку време не зборат. А треба само да отидеш и да му кажеш како. Како да му кажеш? Како му викаш ти? Мамо и тато, само подарете си прста и ќе се смирите. Е, па така, да подарете си прста, смир, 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 така? Да. Или дури да го прашаш, може ли да се смирим? Може. Те одбил некој да ти каже до сега не може? Не. Да. Така? Само ја на некој ќе му кажам не може, бидејќи тоа многу пати ми го правел. А, ти си правична, значи. А, на пример, двајца возрасни, зошто се сакаат? Искрено не. Не знаеш? Ама ти што си мислиш вака кога си замислиш? Кога си замислувам, мислам као дека кога има некој, еден од двајцата има симпатија на другиот и така. Ама имаат храброст да си кажат. Да. Тоа е. И тој му кажува. И овој, Да. ако му одговори не, тогаш што се случува? Па тогаш, не знам. Да. Не сум поминал такви работи. Кажи ми, на пример, тебе во животот, што те нервира, кажи ми? Брат ми кога плаче. Ле, што збориш? Да? Кога ќе почне да плаче, не прекинува додека мајка ми не му даде да јаде. Ау, а што јаде? Не му даде цица. А, тоа цица уште мало ли е? Не бе, 5 месеци има. 5 месеци? А, и затоа плаче. Тебе тоа те нервира? Многу. И што правиш тогаш? Идам во соба и се затварам. По дома вака како сте? Така, мајка ми чисти, татко ми пуши цигари. Аха. Јас играм на телефон. Така. Така, значи добро терате, а? Да. Татко ти не чисти? Татко ми само си пуши цигари овде. Што збори, не работи? Не. Ништо? Не. Како бе не работи? Па некој седи, другиот пуши цигари. Не е фер. Не е фер, не, не е фер. Мајка ти изгледа главна е дома, мајка ти, така? Не, јас сум главен се дома. Помагаш дома, сакаш да кажеш? Аха, што? Кога ќе скршиш нешто да расчистиш, така? Не, кога ќе го спуштам осисивачот, Аха. трчам да го земам од рака на мајка. Зошто? Затоа што обожавам да осисивам. Што те нервира најмногу вака во животот? Кога сестра ми ме гризе. Те гризе? Да. Како бе те гризе? Така, доаѓа да мери ко куче некое. Татко ти што работи? Многу има работа? Да. И кога ќе дојде, што прави дома? Со телефонот. Што збориш, бе? Со телефонот цело? Да. И што прави па на телефонот, многу ме интересира. Игра една игрица, смотана, ќе земам еднаш и ќе му го треснам телефон. Ти си иде да му го треснеш? Да. Значи те нервира тоа кога те гризе Бисера и на татко ти телефонот, така? Да. А ти кога се облекуваш, сама се облекуваш или ти кажуваат што да облечеш? Сама. Сама се? Да. Кога купувате облека, сама си бираш? Да. А за Само тато со картичка на каса. Кој заспива прв? Ан. Ан? Не, не, ти вчера заспа прв. Ма добро, ама денес секој ден ти. Не секој ден ја. Е, па во исто време. Во исто време? Ама се договарате као спиеме и заспивате, така? Се договарате? А? Кога да заспиете? Што си викате, ајде, сега спиеме, доста. А што правите пред спиење? Ги миеме забите. За и после кога ќе легнете во кревет, што правите? Спиеме. Мујабет? Да. Да? Мујабет. Зашто правите мујабет? Колку години полни мајка ти? Заборавив. Па не е важно, не е важно, роден ден. Така, да. И кај ќе го слави роден ден? Дома. Дома? Ќе ни дојдат гости. Кој ќе дојде? Тетка ти? Да. Тетин? Ќе дојде тетин? Да. Да не е на работа? Не. Аха. Што работи тетка ти? Тета Доне? Е, тета Доне, што работи? Тета Доне ги лечи луѓето. А, докторка да не е? Не. Туку само ги лечи? Да, само им покажува што треба да прават. Аха. Да не е аптека, во аптека да не работи? Не. Тоа само им кажува, ти прави вака, ти прави вака. Она е некој командант, она ги командува што да прават? Да. А, значи командант е тета. Аха. А кога ти тече носот, кој ти го брише, мама или тато? Мама. А кој е главен дома? А, Марко? Лево. Спаеш, другиот е главен. Кој? Што е Спајдермен, лево. Спајдермен е главен дома? Да. А, значи тато не е главен? Да. А тато суперхерој е тато? Да. Како се вика? Не, Хулк. Хулк. Хулк? Тато е Хулк? Да. Тоа, зошто? Тоа него шо бија. Како? Тоа него шо бија, тоа маската. Него собира маската? А кажи, што тебе најмногу те нервира, што те лути? Тато секогаш кога одиме во Бургер Кинг да јадеме, и јаде секогаш компирите и тоа ме љути. А што те прави среќна? Што ти е најубаво? Што ме прави среќна кога одам на роден ден и кога се гушкам со мама и тато. Кој станува прв од сабајле? Ја. Ти? Да. Сама? Идеш го будиш? Да. Како? Денес го будев. Како? Како го разбуди? Го гушкам. Го гушкаш? Друг пат знаеш што да земеш? Земи тенџере и лажица. Ти иде му над главата. Дан, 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 дан. И кој е главен вака по дома, да кажеме, во вашето семејство? Јас. Ти си главна, главна. Главна. Нема мама, тато, Ника. Ле, браво, велика. Што е казна? Знаете? Казна е да ти забранат нешто. Зошто? Дека не си бил умен. За да можеш после да се поправиш. А кој гледа најмногу дома телефон? Во телефон? Не знам. А вас ви забрануваат? Не, не забрануваат, ама ние не ќеме да претеруваме. Мислиш ќе се снајде татко ти во тоа? Како улога на мајката? Па, на училиштето? Не знам. Мислам не. Ле, нема да се снајде. Па, не знам, мислам не. А мама ќе издржи да види таткото и цел ден да биде на работа излезен? Мислам дека и она нема да може. Не, е подобро да не се менува, така? Да. Два пати славиш роденден? Да. Кога? На 27 јули само со фамилија славам. А во септември славам со другарчиња. И пак со фамилија. И со фамилија си другарчиња. Значи ти подароци дупло си добиваш. Ла, каква финта направиле твоите, гледаш? Е па, драги мои, ова беше првата епизода. Прва епизода, први бисери, први вистини. Мислам дека заеднички можеме да признаеме дека по оваа епизода нема веќе мистерии по дома. Знаеме кој е главен, а кој само така си мисли. Кој е вреден, а кој само лежи и ништо не прави. И се тоа благодарение на нашите најмлади и најискрени критичари, децата. Се гледаме во следната епизода, а дотогаш останете позитивни и насмеани. Со Сашко и со Мак.